Чувствам голема одговорност да некои работи и идеи кои што целиот живот што сум ги носел, да добијам шанса да ги реализирам во добробит на партијата, граѓаните на Охрид и целата наша татковина. Ке имаме еден добар општински комитет кој што ќе е сервис на членовите и на граѓаните и ќе работи исклучиво во интерес на граѓаните на општина Охрид. Вели доктор Љубен Арнудов, новиот председател на општинскиот комитет на ВМРО ДПМН во Охрид. Господинот Ардунов, гостин во регионалната телевизија О2. Токму денеска, за прв пат како гостин, како председател на Обштинскиот комитет, досега многу пати сме имали можност да разговараме, да ве снимаме, но како директор на Обштата болница. Овој пат, значи за прв пат во регионалната О2 телевизија, како председател на Обштинскиот комитет. Добре ни дојдовте во О2. Добре најдов. Пред се поздрав до вас и до вашата телевизија, до вашите гледачи, како една телевизија која по мене ги застапува исклучиво интересите на граѓаните на град Охрид. Благодарам. Ке се дружиме многу овој период, значи ќе ве следиме буквално во се што работите, така да навремено ќе ги информираме граѓаните на Охрид и пошироко целиот регион што го покрива регионалната О2 телевизија за сите активности кои што ќе ги имате пред парламентарните избори. Назначени бивте за председател на Обштинскиот комитет на 21 октомври, ако не се лажам, значи извршниот комитет на ВМРО ДПМН ве назначи како председател и покрај тоа што подолг период нели беше изминат мандатот на претходниот председател, а вие добивте можноста сега еве точно пред предвремените парламентарни избори. Морам да прашам, тешко ли е да се завземе оваа позиција, еве на месец дена може да се каже пред изборите, колку сте екипирани и морам да кажам дека ова е една бројна партија која што и тоа како треба да се екипира и да се организира за едни вакви големи избори. За мене представува стварно една огромна чест, огромна врска, поголема врска, која ќе се потрудам да ја извршам максимално честно и одговорно, али пред се би сакал една голема благодарност до Централниот комитет, до Извршниот комитет и до председателот Никола Груевски, што ми овозможија да можам да се искажам политички и да ја водам партија во овие следни 4 години во нови победи и успеси. Значи, како партија, назначувањето на председателите е политичка одлука на извршниот. Не бев само јас назначен, во, мислам дека околу 40 на председатели беа назначени на ниво на Македонија. На ниво на Македонија. Тоа е една политика која ние како водечка партија, која многу вложиме во модернизирање на политиката во самата партија, со нови методологии, стално имаме некои изненадувања позитивни кои гледајќи на нас за 10 години, дава добри резултати. Така. Секојдневно имате состаноци, значи членството, симпатизерите очекуваат насоки, планови. Како работи Обштинскиот комитет деновиве? Значи, ние статутарни имаме некои определби, која се како нов председател, тоа ми беше малце тешко, временски тешко, да тие обврски ги исполнам, али мислам дека се навреме исполнато. И нормално, пред избори партијата мора да работи фул. Организирани се сите местни комитети, членството е мотивирано за, ето е моја голема радост, да многу повеќе членови доаѓаат на состаноците кои години биле пасивни. Некоја нова енергија се појави, се зголеми мотивираноста, така да мислам дека во тој дел многу брзо стартувавме успешно. Вие, ако не се лажам, 8 години бевте директор и сте директор на Обштата болница во Охрид. Во ваше време се реализираше голем проект, значи се изгради тој новиот дел на Обштата болница, 80 волонтери или кои што долго време чека решение им беа врачени решенијата за вработување. Нова апаратура и деновиве сме сведоци дека кажавте дека има и нова апаратура во Обштата болница. Ова ги докажува вашите менеджерски способности. Да видиме сега како ќе биде на политичко поле, значи со оваа функција која што ја имате во моментов. Смеете и колку ли смеете самостојно да донесувате одлуки како председател на Обштинскиот комитет или сепак се чекаат некои насоки од централата? Како партија сме демократска партија или централизирана,
исклучиво политичките одлуки доаѓаат од извршниот и централниот комитет. Тоа стално сме го правили и ќе продолжиме и понатаму. На тој начин сме многу по-добро организирани, многу јасно ни е кој е правецот и на тој начин не гледам да има проблеми. Самостојни размислувања баш и не се така и колку да се добронамерни. Значи, како предлози ви може да ги кажете доколку се... Ако не е проценката добра, повеќе ќе направи штета. Али имаме контакти со централата секојдневна, имаме комесари кои се задолжени за тие работи и апсолутно ни помагаат во тој поглед. Секојдневно сме во контакт, така да ништо не е на случајно составено. Иначе, за болницата би сакал нешто да кажам, пошто долги години, вие знаете колку беше храбар потегот со таа реконструкција, колку злонамерно политички се користеа од други партии тие моменти да место да помагаат и одмагаат во целата ситуација, бевме обвинувани дека нешто, Бог знае што се прави, али ние знаевме дека таа болница во интерес на граѓаните мора да се руши. Проектот беше многу мала сума за реновирање да се даде за болницата. Успеавме ние да издействуваме финансиски средства да фактички од корен се направи болницата. Само тие стопите останаа во земјата, другото се беше наново ревитализирано. Сега сите граѓани гледаат дека сме во право, каква болница имаме направено. Ето, малце сум и горд. Од Норвешка дојдоа да снимаат филм, како пример да ја земат болницата, за Кајнив да се прави. Повеќе емисии од областта за мајка и дете се снима во Хридската болница и продолжуваат. Мислам дека болницата како објект е успешна приказна. За апаратурата ќе ги спомнам најголемите бенефити со доаѓањето на томографот. Значи, скап, многу скап апарат кој е потребен. Нова зграда изградивме, го ставивме во функција и можам да се пофалам да е еден од најискористените и најправилно искористени апарати во Македонија. Значи, имаше тенденција едно време на модерен апарат во тренд, па сите сака да поминеме на томографот. А тоа е скапа методологија. Тие сервисни делови се ужасно скапи. Само едната лампа кошта 180.000 евра, а тие се со тајминзи. Значи, таа лампа не може 15-20 години да служи, точно определен број на слайдови. Така да тука ставивме, добро се организиравме и фактички апаратот не е баш наменски искористи, не е без везе пуштен во функција. Тука сме лидери во Македонија, пошто од Министерството и за тоа вода статистики за секој апарат. Го доносовме новиот ехо 4D кардиолошки апарат, кој е исчекор голем во кардиологија во шта болница, гинеколошкиот 4D апарат, исто така, од модерните методологии... Мамографот, така и мамографот. Пред се би рекол за лапароскопијата. Многу е поважна. Значи, веќе имаме обучени кадри, добро работаат, постигнуваат добар број на операции, се афирмираа во градов и околинава. Мислам, тоа е една од најдобрите работи. Потоа доаѓа мамографот. За жал, Охрид и порано зборувавме години. Никогаш фактички не имал мамограф. Имавме проблеми со диагностицирањето на овие малини заболувања на дојката. Веќе тој ланец го заокруживме комплетно. Сега стапи во контакт со дистрибутерот. Така една интересна понуда ми даде да во самото сликање и диагностицирање на малигниот процес, тоа земањето на материјалот кој се уште во повеќе болници се прави мануелно, сега со роботска техника, самиот апарат ќе може тоа да го зема и пошто имаме патолошка лабораторија тука, процесот ќе го закружиме во Охрид и оперативниот дел ќе го закружиме во Охрид. Значи, веќе почнавме и таму каде што има потреба дојките да ги вадиме и комплетен здравствен третман на жената да дадиме во Охрид. Минатава година заокружив 16 нови методологии и тука сме лидери. Тоа значи вака за граѓаниве да за 16 болести тие веќе не мора да одат во Битола, не мора да одат во Скопје или во други држави, може тука да се прават тие диагностички методи.
али и продолжуваме понатаму. Наредната година планираме и магнетна резонанса, исто така една од најметодологиите да ја донесиме во општа болница, па мислам ќе ја закружиме како една, ќе се етаблира болница како една врвна институција од поширок регион. Така. Тоа искуство се во политичкиот дел. Користи. Ипак раководам со 500 вработени, имаме состаноци со доста вработени по бројност и состаноците политички така да со повеќе луѓе се начинот на комуникација го знаат сите. Сакам да сум близок до луѓето, да ги послушам луѓето, прифаќам многу критики, многу забелешки, никој не е идеален. Мислам дека ќе соработуваме мотиво да го зголемиме и ќе соработуваме единството да го зголемиме. Па, како да ви собратам? Докторе, директори или председатели? Кои се вашите планови за Охрид? Дали повторно ќе се влечи на кај здравството? Знам дека сте голем љубеник во спортот. Значи, дали колку ќе вложувате и ќе се залагате во Охрид да се развива и спортот? Значи, со спортот се занимавам од мали нозе, така да спортот ми е, по наше кажано, во крвта. Ќе се залагам, абсолютно ќе се залагам за развивање на спортот во градот. Тоа му го должиме на нашите деца. Години се направи некој вакуум, кој од разни причини, некој познати, некој непознати, али би сакал повеќе да обрнам внимание на водните спортови. Ипак, Охрид е врзан со туризмот, познат град е во светов. На тој план немаме за сега да понудиме спортисти од врвни светски калибари, а сме имале во времето парано, така да пливањето, маратонот, идриличарите, спортските риболовци, има повеќе, кајакарството, се е тука. Ето, во рамки и на програмава на председателот Никола Груевски, некои проекти се најавија пред известно време, да мислам ќе ни помогнат многу во тој финансиски дел, да тие спортови не само да заживеат вистински, него да дадат и европски резултати. Така. Кажавте дека од централата ги добивате насоките, значи генерално од Скопје, но морам да прашам каква ви е соработката со градоначалникот на Охрид и со пратениците, значи ќе ја имате ли поддршката, ја имате ли? Па последниве неколку циклуси заедно работаме, колеги сме, доктори, години се знаеме, то мислам тука не станало никој збор да немаме соработка, напротив, имаме многу голема соработка, секојдневна соработка, по неколку пати комуницираме, заеднички идеи даваме, али и треба и реализација на тие идеи, тријажа да се направи, пошто, и знаете сами, идеи има многу, ограничени сме финансиски, така да некои приоритети мора да даваме на некои работи. Али генерално, соработката е перфектна. Така. Пратеници се тие кои што гласот на Охридјани го кажуваат онаму каде што треба да се каже, како е со нив соработката? Сте се сретнале ли, комунициравте веќе од кога сте назначен за председател? Господин Сашо Василевски, години соработувавме во болницата, беше прв подпарол, па после председател на управниот одбор, па началник на интерното одделение, сега пратеник, нон-стоп сме во комуникација и со Александар Николовски сме, секојдневна комуникација имаме, координација имаме за се. Не гледам зошто, мислам, тука ќе продолжи таа соработка, баш и уште повеќе. Така. Секој председател може да се каже, еве, во случајов на партијата и на Обштинскиот комитет, има свој луѓе околу себе. Значи, дали, може би ќе ме дементирате, не знам, ова се сепак некои спекулации кои што излегуваат, дека има некој разделување. Има ли во партијата или има обединување? Како е овој пат? Што ќе кажете? Па мислам дека има обединување и над моите очекувања. Над моите очекувања. Сите состаноци кои ги држиме, салата е преполна. Мислам, тие веројатно се спекулации до мене не се допрени. Јас баш мојот мотив во целиот живот е да сите заедно одиме напред. Со делење, со карање, само сите ќе изгубиме. Али не гледам да има нешто, таква работа не сум запознаен. Од оно што ние како медиум контактираме со вас, генерално сликата е дека пообединети не сте биле никогаш. Сега не знам, вие ќе го кажете. И ќе бидеме уште пообединети, ви гарантирам, само верувајте, влегувам во сред изборен процес.
Не е спорно работењето и начинот на работењето, овде фали време. 25 сат ми фали, верувајте, пошто треба се да се стави во, да се разработи, да се организира и да се насочи кој е една цел, добивање на изборите. Али ако членството не е организирано и мотивирано, многу тешко до тоа ќе дојдеме, така да сега работиме на таа работа, па мислам ќе успееме. Тука веќе при крај сме. Се другите работи, организации на обштинските комитети, на обштинскиот изборен штаб. Тие со обштинскиот комитет сме со статут така ограничен и организирани да јас само ги предлагам членовите до извршниот комитет во Скопје. Фактички конечната одлука тие ја носат за луѓето кои ќе бидат и понатаму кои ќе раководат со партијава. Обштинскиот изборен штаб веќе е направен, дадени се насоки, задолжени се за луѓето по програмите кои треба да ги правиме и веќе функционира, тоа и нема проблем. Така. Каква кампања вие очекувате? Со оглед на тоа веќе влегуваме нели во изборниот процес. Каква кампања очекувате? Дали ќе има фер или пак ќе одиме со она валкана што би се рекло кампања? Оно што имавме можност да го гледаме изминативе денови. Значи, не се бираат начини средства за да се оцрни противникот. Морам да прашам, каква кампања очекувате и со каква кампања оди ВМРО-ДПМНЕ? Значи, можам да кажам за ВМРО-ДПМНЕ да ќе оди со демократска фер кампања. Абсолютно немаме зошто да одиме со други, никој што не сме одели. Јас предходниот циклус бев и кандидат за пратеник. Значи, ако нешто правев, ќе си правев за мене за да добијам некој придобивка, кога и тога не правев, не гледам зашто би правил и сега. Немаме мотив за таква работа. Ние толку имаме како партија вложено за овие 10 години, толку програми, толку проекти, толку отчети дадено. Мислам дека граѓаните веруваат и нема зашто да, мислам, тоа не ми е ни познато, црна кампања, нема зашто. За опозицијата не би можел да кажам ништо, тие си имаат своја програма, ќе се работаат по нивна програма. Сум имал коректни односи, до сега така планирам и отсека да се видат коректни односите. Не ни размислувам за такви сценарија. Так, каква позиција има Охрид? Ви честита или од опозицијата кога ви назначија за председател? Да, ми честита. Да? Претенек од Тунтев ми честита, да. Так, каква позиција имаме? Видите, ќе кренеме работа повеќе на интелектуално ниво. Охрид е ипак духовен град, културен град. Град се смета дека нешто повеќе на тоа поле. Мислам дека сепак ќе оди на повисоко културно ниво да најдеме заеднички јазик во интересите на Охрид и на граѓаните. Сепак кога двајца се караат, само едно е предобивката. Ние по Охридски што викаме зијанот е добивката. Нема добивка во таа работа. Али ако сме конструктивни, принципиелни и не ги злоупотребуваме граѓаните за политички цели, за лични интереси, тоа ќе одиме напред, како град. Вие сте долго време во политиката. Веќе кажавте, бевте кандидати за пратеник, сега веќе имате сосема друга позиција. Морам да ве прашам пред се како влюбеник во Охрид. Колку сте задоволни од оно што досега реализирано, од оно што е започнато, па ќе го видиме бенефит од следниве години, затоа што станува збор за проекти кои што подолг период се градат, не може веднаш да го так видиме ефектот од оно што се прави во моментов. Колку сте задоволни од оно што се видите, може во Охрид? Видите, гледано наназад, најзагрозен град во Македонија е Крушево, после тоа е Охрид. Дали е таква нашата среќа или нашето менеджирање со градот, или сите знаат дека едно отклучување на општината беше 15.000 евра камата. Се збори за некои бројки 40-50 милиони евра задолжување. Тоа е еден огромен терет за градот, кој многу-многу го уназадува темпото, кое ни фали во целава работа. Иначе, Охрид го гледам пред се како е модерен, туристички, али и индустријски развиен град. Никогаш не сум гледал дека и градовите низ Европа, примарските градови, го рекламираат они туристички дел, али сите го имат и тој индустријскиот дел. Али, тука можеме да зборуваме кој тип на индустријски дел да биде, али несомнено Охрид треба да е модерен град, европски препознатлив, али преку својот стил. Значи Охрид мора да има стил, мора да има нешто охридско.
Иначе ќе биде плагиат на сите други градови и нема да биде тоа што ќе ги привлекува луѓето. Ево, ако ние, мислам, јас се земам како туриста и одам во Рим. Јас ипак очекувам Ватикан да го видам, очекувам некои кардинали да видам, да видам некоја духовност, а не очекувам казино да видам. Така и луѓето кои доаѓаат во Охрид, ипак некоја продуховеност сакаат да видат во градов, тоа го очекуваат од Охрид. Мислам на тоа повеќе треба да обрнеме внимание. Ова финансиска сета ситуација се не да се вадиме, си зедовме обврска, ние тоа мора по програмата да го правиме. Има неколку проекти кои треба поднахитно да се направат, веќе во завршна фаза се. Има и нови интересни идеи, али мислам дека градоначалников максимални напори вложува да го тоа го изменеджира. Моментално мислам дека е во Њујорк, има некој грант 56 милиони евра за ревитализација на колекторот. Значи некој вака кажано да се пластифицираат цевките внатре во роботски направено, тоа без копање, да се пластифицираат и апсолутно да се заштити резервот од таа канализација. Пошто атмосферската канализација дополнителен проблем прави на овие двете пумпни станици на излезот од Охрид и фактички таа фекална канализација не излегува во градов, се излегува пак во езерото или малце понастрана. Тоа треба да се поднахитно стопира и тоа е основното од кое треба да почнеме, да кога ќе е езерото 100% заштитено, веќе тука се враќаат други форми каде можеме да се развиваме, поготово тој проблем со еколошкиот дел. А одиме ли во права насока? Кажавме дека се вложува во културата, значи има доста и преку Министерството за култура доста средства се вложија преку Завод и музеј за стариот дел, за генерално за црквите, се вложува во спортот, нели затворениот базен се гради во моментов, се става тениски игралишта так. Се направија, значи се вложува мултифункционално игралиште да. Имавме за, значи еден комплексен центар правиме спортски центар. Мислите ли дека одиме во правилна насока? Се видите, ако ја ставите раката пред очите, ништо нема да гледате. Али ако сакате да видите, ќе видите ова што го кажавте, така стварно е така. За жал, политички се злоупотребува, али мислам дека и градоначалникот ќе издржи во тоа, ние ќе му помогнеме да апсолутно Охрид оди во правилна насока. Значи, основната наша заложба и пред граѓаните, тоа обеќање кое го дадовме, беше да го направиме еден модерен град во кој ќе се гордееме дека ние тука живееме. Така. Имаме тука проблем, сега пак го шпекулираат она со иселувањето на охригани. Тоа неминувно секаде во сите теми се наметнува, али можам да кажам моје размислување. Ова политичка ситуација цела на Балканов, која се деси и во Европа, отворањето на границите, тие се поразвиени финансиски земји и секој млад човек желба му е да се ситуира што може подобро. Тие луѓе кои се ментални капацитети, кои имаат перформанси да работат таму, гледаат шанса да се докажат повеќе во Словенија, Хрватска, Германија. Тоа е процес кој не зависи од нас. Тоа е политички други партии го користат неадекватно, ние водиме таа политика на отварање на работни места. Или мислам дека самиве резултати кажуваат од 38% невработеност, паѓаме на 24%, што тие кои се занимаваат со менеджирање на фирми многу знаат колку е лесна таа работа. Тоа е многу, многу тешка работа. Тоа самото збори дека ние како политика акцентираме апсолутно приоритет даваме на вработувањето на младите луѓе, поготово за Охрид. Значи, двете фирми веќе се разработија. Тука забуна станува, знаете, кажавме 3000 работни места. Луѓето кои вака ќе се водушеват и очекуваат за една година 3000 вработувања. Фирмите, овие се светски фирми, значи не се европски фирми, си имаат апсолутно своји проверени методологии на развој. Тие во тоа многу вложуваат средства и точно одат по одредени планови. Така да кај ни секоја секунда е финансиски пресметана и точно знаат како
да се шират. Тоа не оди во еден ден, тоа ќе оди за година, две, три, али генерално таа бројка која е обеќана ќе се остори. Така да овие две големи фирми во Охрид веќе се тука. Костал веќе работи во тие старите простори, не емо. Одеве електрик веќе, мислам, за месец дена се сели во новите простори. Од директорот на агенцијава, Виктор Мизо, во Скопје има среќа така да час и половина разговарам. Уште една фирма е веќе најавена за Охрид. Да, и председател на ПМР е најави таа нова фирма. Сега, видите, знаете како, додека фирмата не е одлучена во јавност, дезлизи, ние не смееме да збориме. И тој ми даде збор дека секој момент ќе го искористам, ако некоја фирма друга која пазите за Охрид, не е само да се отвори фирма. Многу треба внимателно да се отвори со што ќе работи. Значи, мораме екологијава, езерово да е заштитено. Значи, не може кои фирми кои загадуваат фабрики да се присутни во Охрид. Најчесто ќе оди со електроника, со производство за автомобилската индустрија и во тој стил. Значи, нема да одиме со фирми хемиски, овие со индустрија, металурги. Не можеме со земјоделство, сепак не сме таков регион. Ги споменавте ве одава и Костел, споменавте дека има за скоро време ќе се обелодени името и на другата инвестиција која што ќе биде во Охрид, но морам да ви прашам вас лично како човек, како го гледате Охрид? Дали Охрид наистина може да живее само од туризам или сепак треба да имаме од повеќе сектори? Не, кажав, мислам апсолутно, тоа е Охрид е град од посебно значење, туризмот треба да е препознатливоста на градот, али ипак мора да има индустрија. Мора има индустрија, Охрид, ако сакаме децата наши да останат тука, тоа значи дека градот ќе се шири. Така да, мора да има повеќе можности. Значи, не само индустрија, не само туризам, ево, овие се многу позитивни, Филмска академија, Математичкиот универзитет, во тој стил треба да се работи, значи, ипак Охрид да се разликува од другите градови. Пошто природно се разликува. Во Европа е повеќе препознатлив отколку во Македонија. Така. Го споменавте туризмот, значи во секој случај тоа не е носечката гранка, субвенционираните летови многу ни помогна. За туризмот и ние треба тука малце по мене. Туризмот се развива. Тоа е исто наука. Да, и ги проширивме оние два месеци, веќе имаме од пролет до есен. Да, многу проширивме. Али ние треба да се прилагодиме тие туристи да ги прифаќаме. Тука не гледам малце дека, мислам, повеќе треба да се вложува во едукација на граѓаниве кои сакаат дали целосно да се бава со туризам, делумно да се бава со туризам, не овие кои му е професија туризмот, него обичниве граѓани. Мора со нив да се направи некоја едукација да знаат како да пристапат спрема туристите. Пошто туристите, мои сознанија, кои ќе се вратат со агенција во нивните држави, тие пополнуваат прашалници. И тие таму и замерки даваат на некои работи кои ги очекуваат да ги добијат овдека, а ние кај нас не ги даваме. Просто имаме на ето сознание за Холандија. Неголема замерка е која ќе побараат Кока-Кола, тие сакаат со две коцки мраз. Не ја сакаат со пет коцки мраз или не ја сакаат само ладна. Сака две коцки мраз. Значи и тоа ако забелешка е дадено. Така да туризмот сега тука би кажал дека не само ваков туризам излетнички да го кажеме како посета на градов туристички имаме и спортски туризам. Исто една гранка која во светот се... Да, имаме и услови, нели споменавме, и место каде може тимови да тренираат. Многу добри услови имаме ние за таков тип на туризам, кој туризам е многу финансиски бенефит носи. Само да ви кажам дека ево, сега и во јавност ќе кажам, пред две години во Охрид беше дојден газдата на Мишелин фабриката да лови риби на езеро. И знаете што се деси? Да моравме на акумулациона направа на Козјак да го носиме, пошто во Охрид немаме организирано се уште таков прифат на такви гости. Тие гости сакаат многу поинаков поглед имаат на разбирање на природава, на екологијава. Тие кои ќе ги фатат рибите, прават една фотографија, ги враќаат назад. Друго, не сакаат да видат
ловење на риби со мрежи, а тоа за жал го имаме кај нас, че не ги прифаќаат овие начини кои ние ги имаме тука. И за жал моравме да го носиме, да шетаме низ Западна Македонија, или беше презадоволен. Пазите, газдата на Мишелин фабриката. Ако тој човек малце повеќе го привлечеме во градов, и веќе се тие туристи од висок калибар кои може тука инвестиции да донесат. Затоа викам, повеќе можности има, ќе се потрудам и тука малце да влијам и тој дел да го развијаме. Постојат светски, европски првенства во Охридско езеро, во светов, за наша среќа е многу попознато него ние што си го знаеме. Така да така, ние треба малце тука поголема едукација сами да си направиме на себе си. Добре, ве кажавте, значи имате и доста идеи, планови, споменавте дека ете и во туризмот кога станува збор, еве и овој тип на туризам ќе го промовирате, ќе помогнете и ќе го понудите, најверојатно и ќе се прифати, потоа воднина така да ќе го развиваме и тој тип на туризам. Затоа што постои можност, так. Има интереси од многу познати и од бизнисмени да доаѓаат токму во Охрид, па да ги привлечеме сите што можеме, нели, секогаш е во наш интерес да ни доаѓаат вакви луѓе. Ќе ве вратам пак на изборите. Каков период ни предстои до 11 декември? Па имаме многу работа, технички да излеземе на терен, да дојдеме да доприме до граѓаните, в лице да се погледниме, да ги примеме нивните забелешки, да ги понудиме нашите добри работи кои сме ги направили, а можам да се пофалиме дека за овие 10 години многу направивме, многу работи. Лицето на Македонија го менавме. ВМРО ДПМН за прв пат го направи оној чекор средба директно со граѓаните и сега тоа го споменавте, значи ќе се сретнеме, нели, лице во лице, да ги слушнеме директно. Значи, желбите на граѓаните. Изчекорот политички на ВМРО ДПМН е во отчетност. Ние први во Македонија како политичка партија, тој термин го употребивме отчетност. Значи, ние даваме програми кои се директно ги доставуваме до граѓаните, тие да се запознаат, да ги прочитаат, да ги одобрат, да не ги одобрат. А после тоа одиме со отчет. Што сме направиле, колку сме направиле и тоа што не сме го направиле, зошто не сме го направиле. Али најчесто сме правиле повеќе него што сме обеќали. Сега овие две години тука ни се проблематични, пошто знаете самата политичка ситуација во Македонија, се сценираја многу политички проблеми кои фактички сме обвинети за работи кои стварно не сме ги правиле, за режимско владење, кој не е точно. Сакаме пак да се видиме лице во лице со граѓаниве и тие да ни кажат дали е така или не е така. Али по мене мислам дека граѓаните знаат дека ВМРО е партија која исклучиво ги штити нивните интереси, се бори за да им овозможи подобар живот по сите сегменти. Значи, проектите на програмата се да се влезе во порите на сето обштествено живеење на ниво на цела територија на Република Македонија, во градовите, во селата, во полинијата, во планините, во секој сегмент. Не престои еден динамичен период, или до 11-ти ќе успеете, верувам, ве познавам како човек, затоа што сте посветени на професијата и на работата која што работите, а сега веќе имате уште една функција, како постигнувате? Па со малце спијање, малце јадење, да се насмееме малце и со многу посветеност. Значи, нон-стоп сме во контакт, нон-стоп сме на терен, имаме агенди кои ги проведуваме, задолжувањата се дадени по програмите кои ги правиме, секоја вечер имаме состаноци, секоја вечер барам отчетност на сета работа, не само да се сработи, него што е сработено, нонстоп стигнуваат параметри, се водиме по тие параметри, каде има малце остапување, гледаме да го надохнадиме тоа. Во рамниките на едно техничко работење, партиско, така да ништо тоа ново не е, тоа ми е познато години, тоа сум го работил, мислам дека ќе си е во ред. Што очекувате на 11-ти?
како председател се разбира дека очекуваме на апсолутна победа. Мислам со крената глава, со чист образ, граѓаните да го дадат гласот за идеите на ВМРО-ДПМНЕ, кои исконски определено да ја води Македонија во подобро утре за сите граѓани на татковината. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Дохрид изминатите два изборни циклуси ги имаше најголемите победи. Да се надеваме дека сте добро екипирани и дека ќе го повторите успехот, нели? Апсолутно, тоа апсолутно не станува збор. Нормално е тоа да се надоградуваат резултатите, затоа имаме на програма која ни бара 10% плюс на тоа што е како бројка остварено, затоа работиме на остварување за 63-тиот пратеник. Јас се ми останува да ви се заблагодарам што издвоивте време покрај сите активности кои што ги имате, што гостувавте во регионалната одва телевизија и верувам дека и мислам дека е прво интервјуот како сте назначен за председател на Обштинскиот комитет. Ми беше чест и задоволство. Беше мене чест и задоволство. Во секое време стоиме. Значи, сме максимално отворени спрема седмата сила. Знаете, вие како директор цело време со сите новинари, со сите куки телевизиски стојам на располагање во секој време за контакт и соработка. Ви благодарам уште еднаш за тоа што се одзвавте на нашата покана и што гостувавте во регионалната одва телевизија. Уште еднаш почитувани, регионалната одва телевизија е отворена за сите партии, за сите оние кои што се вклучени во политиката. Уште еднаш е во јавно патувам апел да гостувате во регионалната одва телевизија. Граѓаните имаат право да ги слушнат вашите планови, вашите проекти. Ни престои еден побурен, подинамичен период. Регионалната одва телевизија на терен со политичарите на времено ќе ви информираме за се што се случува на терен. Ви благодарам на вистина што не следевте. Пријатно.